Во нашата програма Радио што се гледа одвојуваме простор за престојните локални избори со 20 минутни интервјуа на кандидатите за градоначалници, поточно сите тие кои се одзваа на нашата покана. Наш денешен соговорник е Александар Богдановски, кандидат за градоначалник од редовите на ВМРО ДПМН за општина Кривогаштани. Добар ден, добре ни дојдовте. Добар ден, ви благодарам за поканата. Прв пат учествувам на ваков тип на интервју. Многу ми е мило што ме поканивте. Ќе започнеме со првото прашање, а тоа се однесува на одлуката за да бидете кандидат за градоначалник. Вие сте се уште актуелен советник во Советот на Обштина Кривогаштани. Што беше клучно да донесете одлука да бидете кандидат за градоначалник на Обштината од редовите на ВМРО ДПМН? Јас сум советник од 2017 година, од последните локални избори, а председател на Совет сум скоро 11 месеци. У првите две години советничкото мнозинство повеќе беше наклонето кон владачката партија. Последните две години ние како опозиција на централно и на локално ниво се успеавме да опреземеме мнозинството и на некој начин да учествуваме поблиску во политиките локални. Пресунно за да се кандидирам за градоначалник е моето солидно искуство во политиката. Од 2008 година сум активен на повисоко ниво во ВМРО ДПМН. Тогаш станав председател на Унијата на млади силни општинскиот комитет на ВМРО ДПМН во Кривогаштани. Потоа извршував и функција на председател на општински комитет на ВМРО ДПМН, а сега и нормално како советник и председател на совет, мислам дека имаше простор да се надевам и да имам желба да се кандидирам. Искуство покрај во политиката имам и од државното управување, значи од државната администрација. Работев во Скопје од 2011 до 2018 година во повеќе институции, прво во службата за општи заеднички работи на владата на Република Македонија. Бев распореден во Министерство за земјоделие, таму работев како сметководител, па и одговорен сметководител и за Министерство за земјоделие и за Агенцијата за храна и ветеринарство. Потоа бев и раководител во клубот на Пратеници. Таму извршував сериозни одговорности, сериозни функции во еден битен период. Исто така, работев и за Агенцијата за храна и ветеринарство како раководител на одделението за финансии, значи ми се доста познати работите од државната управа и последните 4 години како советник, како председател на совет се запознав од поблиску и со функционирањето на локалната самоуправа. Сметам дека добро го разбирам административното управување, функционирањето на државните институции, законите и како човек секогаш сум бил на страната на правдата, на страната на народот и сум се трудел во секој мој пристап, секое моје работење, да помогнам на државата, на институцијата и пред се на народот, за да се подобри управувањето, да имаме ефект од кој што ќе видиме бенефит сите. Сметам дека покрај тие квалитети што се однесуваат до политичкото и административното државното искуство и како човек поседувам квалитети кои што можат да помогнат за да бидам успешен како градоначалник. Имам желба да работам и познавам добро проблемите. Целосно сум бил посветен секогаш, така ќе биде во иднина. И тоа беше пресудно зашто сакав да бидам кандидиран за градоначалник. Се разбира, партијата беше битно дали ќе ми даде поддршка, ми даде. И сега сум официјално и кандидат за градоначалник од ВМРО ДПМН, која е моментално најголемата опозицијска партија и најголема партија во Македонија. Општина Кривогаштани е рурална општина, една од најмалите и по бројот на жители и по територија во Македонија. Како гледате на општината, пред се како локална заедница, и тоа од аспект на тоа што, бидејќи рековме дека е мала, може ли да издржи и да обстои под притисокот на децентрализација? Општината е формирана во 1996 година, кога
стариот систем на децентрализација што поранешна Југославија беше изменет и доста помали територијални единици добија шанса да бидат вклучени во локална самоуправа. Од 1996 година до денеска поминаа 25 години, општината се соочува со големи тешкоти во целиот тој период, почна од нула. Како територијална единица е значи многу добра во смисла имаме 12 населени места кои што се занимаваат со земјоделство, располагаме со многу плодна земја, располагаме со вода, располагаме со ресурси, се развиваме како општина. Имаме добра популација која што искусна од тој дел што го работи, конкретно од земјоделието. Меѓутоа, најголемите проблеми со кои што се очува општината во изминатиот период е лошото управување. Во која смисла? Лошото управување не е само заради тоа што во нашата општина лошо се управува, туку и општата клима во државата. Имаме многу пропусти, не се вложуваше доволно во инфраструктурата, не се вложуваше доволно во стручен кадар. Работењето на општината многу често беше со блокирана сметка, финансиски проблеми имаме еден куп, па и сега. И сега во оваа 2021 година ние сме соочени со огромен долг на општината, со распадната инфраструктура, немаме основни услови за живот. Затоа единствена надежда за општината да обстане е да почнеме да ја развиваме на правилен начин. За да почнеме тоа да го работиме, ние мораме да имаме правилен пристап, правилен план, стручно работење и нормално, нула толеранција за корупција и неправилности. Друг начин нема за да кренеме општината. Рековте дека во овие изминати години општината се соочува заради управувањето со низ за пропусти. Што би бил приоритет според вас, ако гледаме според области и сектори, каде би требало приоритетно веднаш да се реагира, се со цел да се подобри животот на граѓаните? По моје мислење, и тој во самата програма која е во изработка моментално, ко потенцирам, 4 работи, мислам дека мора да бидат приоритет. Прво, водоснабдувањето. Многу населени места немаат чиста вода за пиење. Се снабдуваат со вода со собствени бунари. И покрај водните ресурси што имаме. Значи, моментално на јавниот водовод не се приклучени 4 крупни населени места. Водјани, Бела Црква, Обршани и Пашино Рувци. Тоа е една заедница од повеќе од 2000 луѓе, кои што немаат пристап до чиста вода за пиење. Но најлошо и дури и тие населени места кои што се приклучени во јавниот водовод, немаат никаква гаранција дека водата за пиење е со соодветен квалитет. Затоа што и самата водоводна мрежа е постојано со проблеми, со дефекти, дотраена. Снабдувањето е отежнато. Одредени населени места се снабдуваат и од Студенчица, не од бунарот од Слави, пример Подвис, Годивле, Кореница. Таму имавме летово прекини, 3 неделни прекини и повеќе дневни други прекини на водоснабдувањето, кое што зависи од Студенчица. Значи, сите тие проблеми се таложат и создаваат револт. Тоа во однос на водоснабдувањето. Не мораме да се насочиме и ги решиме тие проблеми. Но, за да ги решиме нив, потребно ни е стручно пристапување, а не трошење средства за непотребни работи. Второ, што мислам дека мора биде приоритет, е патната инфраструктура. Тоа е во делот на инфраструктурата, но патната инфраструктура е многу битна. Патиштата ни се во доста лоша состојба. Водјани, односно Кривогаштани, општина Кривогаштани, е мала општина. Нема кој знае колку долга патна инфраструктура, патна мрежа. Меѓутоа, освен патот Прилеп Кривогаштани, сите други патишта се со несоодветна ширина. Ширина која што била проектирана уште пред 40-50 години. Од тогаш патиштата не се проширени, иако во меѓувреме имаше одредени обновувања, реконструкција на патната инфраструктура, ние моментално имаме патишта
кои што се несоодветни и не може да се разминат две возила. Тој сега се продолжува, се реконструираше, гжитоше кривогаштани патот, пак ширината на патот кој што се реконструира е несоодветна. Мораме да работиме на тоа. Имаме многу улици што во населените места треба да се асфалтираат, а и тие што се асфалтирани се на многу места дотраени, треба да се реконструираат. Значи мораме посветиме внимание на тие работи. Полските патишта исто така се во лоша состојба, на многу места се раскопани, пропаднати. Им се отежнети движењата на земјоделците, пристапот на земјоделците до своите ниви. За жал, изминатиот период, особено последните 4 години, имаше одредени асфалтирања, но не добивме финансиско покритие за да работиме доволно на улиците. Затоа се имаме огромен долг, благодарение пред се и на асфалтирање на улици, за кои што немало покритие. Не се насочивме кон добивање средства од европски фондови, од институциите, сигурни средства, кои што може да ни помогнат сега да не бидеме во финансиска криза, туку да реализираме проекти кои што можеме навистина да ги платиме. Покрај патната инфраструктура, друга работа, која што сметам дека е приоритет, значи водоводот, патната инфраструктура, тоа е одводот. Одводот, канализацијата. Канализација првпат се направи во Кривогаштани пред 15-тина години, во село, во населеното место Кривогаштани. Направена беше и пречистителна станица преку австријска донација тој период. Но моментално се соочуваме со сериозен проблем, конкретно за Кривогаштани зборувам се. Сериозен проблем што пречистителната станица е во руинирана состојба. Не е способна да одговори на технолошкиот предизвик за да се пречистува канализационната мрежа. Јас нек ни ја посетив. Не функционира. Па денеска разговаравме на совет за таа работа, функционира со минимален капацитет. Со минимален капацитет. Скапа инвестиција беше, донација. За жал се запушти. Се искрадува таму доста технички елементи од пречистителната станица. Но Кривогаштани сепак има и канализација. Да одиме кон другите населени места. Во населено место Славе се обезбедија средства, уште пред неколку години, предходната администрација, почна се гради канализацијата. Тој проект се уште не е довршен. Срамна ситуација имаме таму во Славе. Извираат од канализационните шахти фекалии на секој чекор, мислам, во полето, близко до изворите за вода. Што е дополнително загадување? Што е дополнително загадување, но и опасност за животната средина и за водата за пиење. То мора да го решиме. Во меѓувреме ние трошиме, добиваме проекти од влада за да правиме канализација во други населени места, доста скапи проекти. Зборувам за милиони евра. И се копаат канализацијска мрежа, се правеше Бела Црква, во Водјани, сега има безбедно средство и за обрашани. Но ние не сме ги решили овие места кои што веќе требаше да бидат завршени, како например Слави. И мораме се насочиме кон тоа што го имаме, да го решиме тоа што го имаме еднаш, па после мислиме да вложуваме на другите населени места. За жал, со канализацијата работата е многу лоша, а е многу необходно. Многу необходно да се изгради канализацијски систем во цела општина. Затоа се направи и треба стручен пристап, ни треба добри проекти и доследно работење. Значи, кога некој ќе му дадеме договор на некоја фирма да ја направи канализација, треба да направи како што треба. И за тоа и општината е одговорна да го следи и врз основа на тој да плати. Ако нештото не е направено, не може да се плати. Исто и во Крушјани. Во Крушјани беше правена канализацијска мрежа. Се вложија доста средства, таму се ископаја улици и таму работата е во застој. Значи, поминуваат години, парите се вложени, улиците се ископани, ние немаме се уште одвод. Ова мора да надминиме, за да влезим во 21 век, затоа што, како што знаете, веќе имаме индустрија, имаме и доста крупни фарми, и сите луѓе сакаат да користат канализација, затоа што тоа е денеска модерниот свет.
Не можеме да живееме како што се живеело пред 100 години, пред 50 години. Има средства, значи, се даваат средства, ама работите не се реализираат како што треба. Тоа мора да го промениме. Јас како градоначалник би се посветил многу на овој проблем. Бидејќи доста луѓе барат да се решат овие работи. И на крај, едно од небитните работи, од тие 4 работи што ги кажав како приоритет, мислам дека јавната чистота. Проблемот со депониите во Општина Кривогашта не е страшен. Поатарите на сите населени места има невидено загадување. Покрај патиштата, во чаирите, насекаде има диви депонии. А ние воопшто немаме ни дива депонија. Дури тие депонии кај што комуналното предпријатие го носи сметот, не се воопшто прописни. Значи ли тоа дека и тие се дива депонија? Така е. И тие се дива депонија. Нек ни е посетив голема депонија во Кривогаштини, во должина од 1 километар. Реки ѓубре се расфрла. Комуналното предпријатие нема решение до сега најдено како да се управува со сметот. Јас мислам дека е многу, многу, многу битно да се посветиме на ово прашање. Ние сме општина што произведува храна. Не сме многу големи по територија, има прекрасна природа, има прекрасна земја. Да загадуваме животната средина на овој степен што сега се случува е трагично. Количеството на ѓубре што едно домаќинство го произведува денеска во 2021 година е многу поголемо од тоа што беше пред 20-30 години и расти. Пластиката е најголемиот проблем. А луѓето за да се ослободат од ѓубрето многу често и го палат. Тоа го загадува и воздухот. Многу често осеќаме миризба во сите населени места од отпад кој гори. Тоа му смета на секој, ги труја нашите деца. Мислам дека ако не се зафатиме со решавање на овој проблем, ние после 10-20 години ќе имаме мориња ѓубре. И сликата на општината ќе биде апокалиптична. Тоа се четирите приоритети. Тие се четирите приоритети, се разбира, имаме и други работи, ќе ги наведиме во програмата, меѓутоа, јас лично сметам дека мораме на овие 4 работи да се зафатиме јако да работиме, паметно да работиме и најбитно чесно. Чесно, пресметано. Рак рана представува и селувањето во државата, а особено во руралните средини, каде што веќе нема нити млади луѓе кои што би се занимавале со земјоделство. Општина Кривогаштани, 99% би рекла, луѓето живеат од тоа, од земјоделството. Како вие, еве и како млад човек, би се соочиле со овој проблем и како би застанале на патот на иселувањето? За жал, иселувањето е многу честа појава и во нашата општина. Многу млади луѓе заминаа, особено последните 3-4 години, заминаа за Германија. И интересот за оцелување кај сите луѓе е голем. Дури кај тие што релативно економски добро стојат. За да спречиме ова, не само на ниво на општина, туку и на ниво на држава, мора да се променат многу работи. Економијата ни е многу слаба. Земјоделието е, за жал, лошо. Цените на земјоделските производи се многу слаби. Се исто како од пред 30 години, например, на пиперката. Пред 30 години цената и сега е иста за килограм пиперка. Среќа што во земјоделието се има субвенции, се воведува субвенции, се додели и механизација, трактори. За одредени земјоделски стопанства додат колку толку напред. Продуктивноста е зголемена. Е зголемен заради технолошкиот развој пред се, заради тоа што се воведе системи за наводнување, капка по капка, заради тоа што имаме по-квалитетни мотори за наводнување, заради тоа што имаме по-јаки трактори. Но, многу семејства не земаат ни субвенции, бидејќи не му се решени имотноправните односи, немаат земја и таквите семејства не може да додат напред. Што е катастрофа, државата можеше да стори многу за да се решат тие работи, но ништо не се случува. На ниво на општина, за да ги спречиме младите да се оцелуваат, мораме да смениме целокупниот амбиент. Мора да има вработување за младите, да се отворат повеќе бизниси. Земјоделието да оди напред, треба да им биде јасно на сите дека земјоделието е добра гранка. Значи, ако условите за работа, ако цените на земјоделските производи се добри,
од земјоделие може добро се живе. Денеска младите луѓе за жал не мислат сите така. Мислат дека е побитно да се најди работа во странство или во фабрика. Јас мислам дека земјоделието е многу перспективна гранка. Само треба се сменат работите. Следното прашање се однесува на комуникацијата со граѓаните. На каков начин би ја остварувале комуникацијата, преку кои канали? Денеска се најактуелни социјалните мрежи. Дали тоа вие би го практикувале? Дали тоа би биле директни средби? Дали тоа би бил некој отворен ден? Значи, секој од граѓаначалниците различно го толкува, но според вас, да го чуете гласот на народот, како тоа би го практикувале? Сите ови работи што ги наведовте, мислам дека се соодветни за да се комуницира со граѓаните, но според мене најдобар е директниот пристап. Директниот пристап на терен. Комуникацијата на граѓаните е најдобро да биде остварувана на терен лице в лице. На тој начин, еден градоначалник може најдобро да се запознае со работите. А проблемите на луѓето, нормално се и видливи. Се од инфраструктурна природа, се, како што спомнавме, загадување, вода. Ако ние не сме на терен како градоначалник, како политичар, нема да можеме најдобро се сопознаеме со проблемите. За комуникацијата преку социјалните мрежи, да, треба да ги известуваме луѓето се што се случува. Како општина, како политичари, се што правиме, треба да ги известуваме. Но тоа е комуникацијата градоначалник луѓе, но комуникацијата население градоначалник, значи, мора да биде остварувана директно на терен. Треба градоначалникот да биде вклучен, да ги посетува сите села, за да ги дознае најдобро работите како што стојат. И нормално, за сите проекти што бидуваат реализирани, тој мора да ги следи, дали се квалитетно сработувани, дали договорните органи по договор ги вршат работите, или пак си прават по своје. Исто сега, еден вид на комуникација е, кој е вашиот став за медиумите во државата и за локалните медиуми, со оглед на тоа што за прв пат пред 4 години Општина Кривогаштани доби и прв медиум, а тоа е Радио Пила. Да. Што мислите во однос на тоа? Дали медиумите се потребни, како локални медиуми споруваме, или пак локалната заедница нема потреба од локални медиуми? Локалната заедница се разбира дека има потреба од локални медиуми. Голем успех е за Општина Кривогаштани, што седиште на Радио Пела, на вашиот медиум, беше Кривогаштани, селено место Кривогаштани. Тоа никош во историјата не се случило Кривогаштани да има еден медиум. Вашиот медиум гледаме доста сериозен, објективен медиум, кој што не зазема страна, туку се труди правилно да ги информира луѓето. Моје мислење е дека медиумите мора да бидат помогнати и од стопанствениците, и од јавните институции да одат напред. Се разбира, најбитно е медиумите да бидат независни, не да бидат контролирани од повисоки инстанции, туку да се остават новинарите сами да си вршат работата, да го известуваат, да го информираат населението за се што се случува на еден вистинит, правилен начин, не со дезинформирање. Моје мислење е дека ако имаме силни медиуми, ќе имаме силна држава. Бидејќи силните медиуми нема да дозволат ништо неправилно да се случува, бидејќи транспарентноста на институциите сепак е подкрепена од силните медиуми. Ако политичарите не сакаат да бидат транспарентни, ако политичарите сакаат по своја скришна си ги терат работите, тука силниот медиум може многу да му ги расипи сметките. Да, како коректор. Да, како коректор. Последните две прашања се однесуваат на ваши лични ставови во однос на што сте по убедување. Во што верувате најмногу како човек? Во Бог. Најмногу верувам во Бог. Јас сум христијанин. Политички сум умерен десничар, некојаш и малку повеќе од умерен, по-десно. Но, најбитно, треба да веруваме во хуманоста, во човечното, во честност. Во политиката знаеме дека има доста неубави работи. Често политичари се пуштаат во криминал, во корупција. Јас верувам дека е време да се сменат тие работи, да дојат нови генерации луѓе,
сега нашата генерација, која што јас припаѓам, јас имам 37 години, нашата генерација полека веќе доаѓа на сила, сметам дека време е нашата генерација да ги смени работите. Предходните генерации се обидува, има разни проблеми, се соочувавме со големи кризи, се уште се соочуваме, тоа продолжува 30 години, независна Македонија, нек ни славевме, ние како држава се уште се клатиме. Јас мислам дека е време да ги смениме работите. И последното прашање, дали постои модел на успешен градоначалник или што е според вас, кој е според вас еден успешен градоначалник? Успешен градоначалник е некој кој сака да помогне и работи од утро до вечер за помогни на заедницата, на општината, на сите луѓе. Својот пристап мора да темели на чесно работење и, што е најбитно, на стручност. Во градоначалничката работа има многу аспекти со кои што треба да се зафати градоначалникот. Од инфраструктура, образование, култура, административно управување, јавни услуги. Во сиот тој дел, во сите тие работи, градоначалникот мора да има внимателен, чесен и стручен пристап. Треба да работи, да ги чита документите, да ги следи сите работи, да врши контрола над се што се случува и да не дозволи ни најмал сомнеж за корупција. Успешниот градоначалник е оној кој што после 4 години мандат ќе може да прошета меѓу луѓето и луѓето да бидат задоволни и благодарни за тоа што сработа. Благодарам. Благодарам и вас. Пред се на искрените одговори кои што ги дадовте, останува само да се поздравиме со вас и да им кажеме уште еднаш на оние што не следат во моментов, дека ова беше интервјуто во рамките на програмата Радио што се гледа. Разговаравме со Александар Богдановски, кандидат за градоначалник на Општина Кривогаштани од редовите на ВМРО-ДПМНЕ.